Надпросечни приноси се жнеат кај јачменот во овчеполието. Годината е една од најдобрите. Ако лани приносите потврлија, оваа година вреките се полни. Рекордни 5 тони од хектар жнеат комбајните кои денес каблегоа во неплодната житница во источниот регион, со што официјално и стартуваше жетвата на јачменот. Тука се очекуваат приноси од над 5000 килограми по хектар, што за овчеполието, барем за пред неколку години, тоа беше нешто фантастично, незамисливо. Меѓутоа, употребата на најновата технологија, на најновата механизација, си го прави своето. Годината даде род, што ќе дадат и понудат од купувачите, а тоа да биде добро за производителите. Одгледувачите на свињи, кои се неголеми откупувачи, се жалат на ниската откупна цена на свињите, која во моментот се движела од 70 до 80 денари жива мера. За нив реална цена, бидејќи работат со загуба од 10%, е откупната цена на јачменот да е 8 денари. И зато одлучивме откупната цена на јачменот да биде 8 денари плюс ДДВ. Ние знаеме дека со оваа цена секој пат, например, тие што земјоделците ќе сакат уште малку да е повеќе, тие што откупуват ќе сакат да е цената уште малку пониска. Меѓутоа сме сигурни дека со оваа цена нема да бидат задоволни производителите на млеко, тоа се краварите и овчарите, затоа што они се наоѓаат навистина во една многу тешка состојба. Ланската година сушата го изеде јачменот. Просечен принос од 1000 килограми од хектар жнеја жетварите, а некаде во нивите не влегоа комбајните. Слабиот лански род ја крена цената на јачменот, а откупот стартуваше со 8 денари по килограм.